Кочанската полиција приведе лице на 58 годишна возраст затоа што со нож му се заканувал на 20 години помлад сограѓанин. Ножот е одземен и заверен како доказен материјал, а агресивниот кочанчанец е задржан во полициска станица. Инцидентот е во фаза на истрага и документирање, пошто ќе биде поднесен со одветен поднесок.